15! И ова аферава за прислушкување, шо мислиш бе, батка, кој стои позади тоа? Доста бе! А ова со војска бе шо се дешава, кој го обелодени, шо мислиш? Доста бе! И ова афери бе увладава, шо мислиш? Кој е? Доста! Иде повако, хапот. Браво! Добар ден, победете. Ке се да пиете вие, да ракија да ви... Не, фала. Фала, не. Рано ми ја и на седницу сум после таму да не мирисам. Ај, молим те, кав вчера исто две паштети и четвртлет. Е, само малку. Две паштети, поведете. Колку треба? 198.000 барки. Е, зов, тачи, кав, исто. Фала, пријато, пријато, поведете пак. Како бе, две паштети и леп 170.000 марки? Де 170, 198.000 марки. Како бе? Па така, деки става овој многу добро парите, бе. От кај човек? Работи таму у Министарство за одбрана, де знам. Ова де е дишто, дек ни би купи две кутии паштети за 3.000.000 марки. Како бе 3.000.000 марки бе паштети, бе? Па, ти се супоминат рог, бе. Со победа трок се, затоа би ги дал за 3.000.000 барки. Ти, ако не се со победа трок, ти 4.500.000 барки се, бе, хеј! Кога го взимал врага, бе, ти ни магавинята не ги јадат, бе. И ја тоа би викам, господине, па тоа нику чинјата не го јадат. О, би вика, ако, ке го дајме на волците, они ке го јадат у шубата. Еве го. Извини, молим те, заборајав. Ај, молим те, ти 200.000 марки, че дојде после шурата, дај му две мастики, молим. Обавезно да е. Три ќе му дам. Служим народу. Што направи, бе? Шо мислиш ти, од кај овие лаци, баци, тркатаци? Ајде, да живее државата. Живе че овај народ, вие ќе ти. К-15!